И епа, 127-ма епизодица од Министерството за комедија. Ние, вие и тие, сакав да кажам, заедно со Зебра Продукција, почитувани дами и господа, ако не осеќате какви позитивни вибрации, она, знаеш, positive vibe, I'm gonna get you, I'm gonna give you a positive vibe. Вдз, вдз. Ви даваме позитивна вибрација заедно со Зебра Продукција. За вашите веселби и прекрасни настани, повикајте ги Зебра Продукција. Чик, чик. Одиме понатаму. Пет препонајпрејаки факти Министерството за комедија ќе ви подари вам точно сега. Факт број 5. Рибата кловн, знаеш онаја? Немо? Кој не го знаат. Рибата кловн се раѓа како женка и потоа низ животот се трансформира. Да, се трансформира, затоа што некој дома мора ти прашина да забришит и затоа полека таја од, како да речам, риба кловн женка се трансформира во риба кловн дежурен кривец. И тој е одговорното лице за одење по леб, цигари, други страшни работи, бришење плочки в купатило, поминвење на истите по фугата со чечкалица, за да не останит нешто. Тешко рибата кловн. Факт број 4. Просечна личност. Значи, не зборувиме за овие што се вау, суперхерои во животов. Просечна. Зборувиме за некој просек. Може да издржи до 11 дена без вода. Не пробвете. Друго што да ви речам, немој да пробвите, дури имат пија и куќе немат, ќе си трпиме. Ире, дај бе една вода. Факт број 3. Е, ова слободно пробај го по дома и пишете во коментар дали ви успеа. Тврдо варено јајце, кој ќе го свртиш, ќе се вртит. Ровко, односно неварено јајце, кој ќе го свртиш, не се вртит. Пробај, жити се. Ај, факт број 2. Ноктот од средниот прст, сега да не покажам за да не ме сватите погрешно, така, ево, во профил вака, може? Ноктот од средниот прст најбрзо растел, додека од палецов, така, ова, окей, намити. Дај обратно, слободно. Ноктот од палецот најбавно растел. Значи, вака сега, ова, кога го слушнавте, знам дека не ви е нешто вау, в несвест да падниш и да се испотресиш од што е прејак фактов и да ојш онаму некаде да го истетовираш датумов и под него да напишеш колче I love you, ова го немавме досега слушнато, ова за ноктиве од чорапи не истаде, и ако имаш уштро место, напиши намити или епа. Значи, не е толку јак фактов, знам, свесен сум. Она што е многу јако е дека некој таму на планетава, научник, животот си го имат посветено да испитат кој нокт побрзо растел. Господе Боже, дали не е прејако? Хај, за што земет плата луѓе, вој? Чудесија, чудесија! И факт број 1, научно е докажано дека фетусот во мајчината утроба можел да икат. Здраво и живо да е! Друго што да речам, намити.